Иако Вашингтон е центар на американската политичка мок и неговите жители немаат представници во Конгресот со право на глас, ниту пак можност за носење посериозни одлуки на локално ниво. Ова е поради уникатниот статус што го има како главен град. Кога демонстрантите го нападна американскиот конгрес во обид да го спречат потврдувањето на изборната победа на Џо Бајден, градоначалничката на Вашингтон, Мюриел Боузер, немаше мог да ја повика националната гарда да ѝ помогне на полицијата. Оваа случка даде дополнителен поттик на долгогодишното движење кое бара округот Колумбија кој го опфаќа Вашингтон да прерасне во сојузна држава. I'm upset that 706,000 residents of the District of Columbia did not have a single vote in that Congress yesterday, despite the fact that our people were putting their lives on the line to protect our democracy. Округот нема никаква автономија. За разлика од сојузните држави, локалниот буџет и закони на Вашингтон мора да бидат одобрени од Конгресот. Жителите плаќаат федерални даноци, но немаат представници со право на глас во Конгресот. Еленор Холмс Нортон три децении се залага округот да добие статус на сојузна држава. Таа е делегат во представничкиот дом, но без право на глас. United States is the only country that denies the residents of its capital city the same rights that everybody else has. Нортон минатата година предложи легислатива која предвидува федералниот округ да се намали на само 5 квадратни километри, просторот околу Конгресот, Белата куќа и другите главни владини згради и споменици. Останатите 170 квадратни километри треба да станат нова сојузна држава. Легислативата беше повторно поднесена во јануари и доби уште поголема поддршка. Но републиканците во Конгресот се противат на ова. Жителите на округот Колумбија во огромен процент ги поддржуваат демократите, па тоа би значело дека тие би имале уште две места во Сенатот, кој сега е еднакво поделен меѓу двете партии. Републиканскиот конгресмен Дасти Джонсон вели дека жителите на Вашингтон заслужуваат да имаат представници, но не и да бидат посебна нова држава. Неговиот предлог е најголем дел од округот да биде приклучен кон сојузната држава Мериленд, со што нема да се додадат дополнителни места во Сенатот. In the last 200 years, every single state that has been made a state has had either 6 million residents or has been 10,000 square miles. Washington DC fails both of those tests. Но приклучувањето кон друга сојузна држава не е прифатливо за голем дел од жителите. We don't want to be residents of Maryland. We want to be DC residents. We also want to have our own voice. We want to be the 51st state, not to be absorbed in another one. Предлогот за прогласување на округот во сојузна држава е повторно на гласање овој месец. Веројатно ќе помине во представничкиот дом, но не и во Сенатот, каде демократите имаат минимална предност. Вашингтон бил основан во 1790 година, а округот Колумбија бил формиран со територии од Мериленд и Вирџинија. Целта била ниту една сојузна држава да нема контрола врз главниот град. Повеќе од 230 години подоцна, ова можеби ќе се промени. За Алфа, од Гласот на Америка, Никола Крстик во Вашингтон.